Во Европската куќа на ракометот, ЕХФ, беа извлечени групите за Европското првенство кое ќе се одржи во јануари 2026 година. Македонија успеа да ги избегне тешките групи на смртта, а ќе биде во групата Б со репрезентациите на Данска, Португалија и Романија. Против Данска ќе биде тешко, со Португалија ќе треба да се надигруваме и ќе треба да бараме победа, а против Романија само победа ќе биде опција, бидејќи ќе бидеме и фаворити на тој меч. Данска ќе биде апсолутен фаворит во нашата група. Во групата А ќе бидат репрезентациите на Германија, Шпанија, Австрија и Србија. Во групата Ц ќе бидат Франција, Норвешка, Чешка и Украина. Во групата Д ќе бидат репрезентациите на Словенија, Фарски острови, Црна Гора и Швајцарија. Во групата Е ќе бидат селекциите на Шведска, Хрватска, Холандија и Грузија, додека пак во групата Ф ќе бидат Унгарија, Исланд, Полска и Италија. На 16 јануари 2026 година го отвараме Европското првенство против Данска во салата Јуксе Банк Боксен. Потоа на 18 јануари играме со Романија, а третиот меч го играме на 20 јануари против Португалија. Натпреварите ќе играме во данскиот град Хернинг. Домаќини на Европското првенство 2026 се Данска, Норвешка и Шведска, а ќе се игра во период од 15 јануари до 1 февруари 2026 година.